Божјата благодат е неограничена и е дадена бесплатно на секого од нас, вам и на мене, токму такви какви што сме. Всушност, оваа благодат ни е потребна нам, за да би не направила онакви какви што Господ сака да бидеме. Господ сака секој еден од нас да се спаси, и тоа со полнотата на спасението. Затоа и на секој од нас му дал полнота на благодата, бидејќи благодата е таа која носи спасение. Напишано е: „Се јави Божјата благодат која носи спасение за сите луѓе.“ Божјата благодат е бесплатно дадена секому, донесувајќи спасение на секого. Прашање е дали сите луѓе ќе ја примаат. Бидејќи ја дал на секого, тој е чист, иако луѓето може да ја одбијат. Бог пратил благодат и мир, и со тоа донесол праведност и спасение на сите луѓе. Нам ни се упатени истите зборови кои Исус ги упатил на жената: „Простени ти се гревовите, оди со мир.“